Дафина, имајќи предвид дека потеклото ти е од ДУФ, не ти требаат слушалките. Претпоставувам, не ти требаат слушалките, ти зборам, не бе Фейсбук, него е во ред. Ако треба со слушалки, слушаме со слушалки. Барем ние од Гостивар знаеме дека потеклото ти е од ДУФ. Живееш во Гостивар. Исто како што живеам ја во Форино, ама сум од Гостивар. Немаше пречка и на албански да ти зборам, оти знам дека ќе ме разбереш и на албански, оти знам дека знаеш албански. Како што веќината Македонци во Тетово, Гостивар и во мешаните. Да, не. Па ќе ти кажам сега, сослушај сега. Па не си ја слушал Дафина, затоа реагираш сега. Е, сега, да расчистиме една работа по однос на мене. Јас сум државјанин на Република Северна Македонија, до некогаш Република Македонија, пред тоа Социјалистичка Република Македонија, но не сум етнички некој, неку сум Албанец по потеклото. Така? Па не, полека сега, ма затоа викам не слуша, слушај ти, Благица Ласовска. Не си ја слушал Дафина и затоа реагираш. Исто како што реагира професорката. Е сега, значи, по тој однос, ја не сум етнички, не знам што. Па тоа е затоа што вика етнички Македонец, ти благодарам за поддршката. Јас сум Албанец, ниту етнички, ниту неетнички, него сум Албанец, кој што имам државјанство и кој што имам потекло ден баба ден одавде и од оваа држава, и со кој и за кое и за што јасно и гласно кажав, пратениците, една третина немакедонци овде, безрезервно дадоа поддршка за оно што е чувството идентитетското по однос на јазик, култура. Е, а не тупи ти тамо сега, ти молчи, ти кога ќе дојдеш да збориш, тогаш ќе збориш со мене. Немој, ти тамо седи на задња клупа, е така. Затоа, Дафина, нашата поддршка и понатаму ќе ја имате. Нема сомнение. Но не верувам дека во оваа сала и во оваа држава има некој што ги издал чувствата и оно што е интерес на било кој од нас. Не може да биде дека вашиот интерес е издаден, а нашиот, некој си наш и ваш, издигнат. Ние сме во исто поднебје и имаме... Добро, океј, очигледно наративот не ви е овој што ви го зборам, нема да продолжам. Димитар Апасиев, процедурално. Претседателе, прв и последен пат да ви биде со прст да ме карате, пошто не сум ви доен дома ја вас. Вие сте тука прв меѓу еднаквите. И како таков не треба да го узурпирате столчето на кое седите. Ако имате реплика кон некој пратеник, ќе си земете поштено реплика, како сите ние што си зимаме, ќе си кликнете на копчето и ќе си дојдете тука, или можете и од место. Така е процедурата. Не можете вие со фусноти да дофрлате на секој пратеник. Почитувајте го деловникот, бидејќи вие сте најзаслужен за да го... А кој си па ти да ми со прст да ми покажеш прст? А кој си ти прст да ми покажеш тука со прст? Ајде збори што имаш да збориш и не ми мафтај мене тука. Имаш збор, имаш збор, збори што имаш да кажеш, не мафтај со рака. Ајде. Не се ни слушав, ти ме исклучи, како да зборам? Па не идев у етер, како да зборам? Значи, прв и последен пат да ти биде да ми мафташ со прст. Еве ја што ти кажувам. Не мафтај со прстот и може да ти биде скршен тој прст. Ајде. Ајде, пробај следниот пат. Дафина Стојановска.